It's really a pleasure. Навистина ми претставува задоволство што сум тука и што ви посакувам добре дојден на ова претставување на мониторингот за сопственоста на медиумите во Северна Македонија. Ова е напорна заложба која што бараше соработка помеѓу граѓанското општество и меѓународната заедница заедно со медиумските експерти. Сите придонесоа во неверојатно краток временски период и мислам дека тоа навистина го цениме. Балканската истражувачка мрежа, известувачка мрежа, заедно со Регистарот за глобално известување, медиумско известување, направија извонредна работа во однос на медиумската транспарентност. Точно како што кажа Ана, јавен пристап до сопственоста на медиумите и влијанието на деловното и политичко влијание на медиумите е многу важно за носењето на одлуките кај граѓаните, дури повеќе сега кога навлегуваме во предизборен период. Секој граѓанин има право да знае кој стои зад вестите што ги конзумира, кој ја обликува медиумската агенда и да одлучи кои извори се релевантни, а кои не се. И сето ова да се стави во контекст. Не значи дека секој сопственик нужно се вмешува во вестите или во случаите, но важно е да постои јасност, чистина и транспарентност за граѓаните и читателите да одлучат каков е општиот контекст. Исто така, многу е важно да се затвори празнината помеѓу странското вмешување во информациите и Северна Македонија. И навистина целосно стоиме зад оваа заложба на БИРН и ГМР и со нетрпение очекуваме да ја користиме оваа база на податоци. Се надеваме дека ќе биде корисна алатка за вас и за пошироката заедница. Уште еднаш би сакала да ви честитам за ова исклучително важно истражување.